Смета ме дека измина многу години, 11 години во кои што и довербата и интегритетот на полициските службеници во континуитет беше рушен. И навистина немаме и нема да имаме успех во безбедноста доколку немаме полициски службеници со вистински интегритет. За нас како новинари ние сме вклучени во ова затоа што сакаме да помогнеме, а и лично сме засегнати од начинот како полицијата постапува по нападите против новинари. Она што е нас не загрижува е постојањето на политика на неказнивост и покрај тоа што има една промена во односот на полицијата во однос на овие напади, за жал ние уште немаме резултати.